Расте интересот кај произведувачите на храна од животинско потекло за воведување на ХАСАП системот. Рокот за воведување на ХАСАП системот за оваа категорија до 1 октомври. До тогаш со семинари компаниите ќе се едуцираат за тоа што се барам овој систем за безбедност на храна. Со специализирани семинари, произведувачите на храна од животинско потекло ќе се едуцираат за воведување на ХАСАП системот. На 3 месеци до истекување на последниот рок, кај компаниите расте интересот за имплементирање на овој систем. Сепак експертите велат дека може би ќе треба да се пролонгира рокот. Има голем напредок, значи повеќето од фирмите се почнати во фаза на имплементација на ХАСАП и за очекување дека ќе го задоволат рокот до септември, а можда ќе им треба можда 2-3 месеци плюс до крајот на годината. Па луѓето сакаат безбедна храна. И ако знаат дека нашиот производ е безбеден и нема можност за контаминација, сигурно ќе им значи да купат нашиот производ. На семинарите е предвидено на компаниите да им се објасни системот за безбедност на храна, потребата од воведувањето, условите кои се бараат, за тоа какви треба да бидат објектите, опремата за производство, до комплетната инфраструктура, како и да се пренесат странските искуства. Едноставно пренети. Ќе пренесеме како нашите фирми почнаа. 10 години работиме на ХАСАП системот и другите системи за безбедна храна. Нашите компании имаа проблем со инфраструктурата. Од она што го видов кај вас имат и супер компании, но има и лоши. А треба да знаат сите дека без ХАСАП нема да обстанат на пазарот. Рокот за кланиците и капацитетите за производство на месни и млечни производи е до 1 октомври годинава. До сега 40% од компаниите работат по ХАСАП системот, 40% се во фаза на имплементација, а 20% од компаниите немаат воведено ХАСАП.